Ovo je novi magazin na Zegin, izgrađen po site najposlednjih standardi od Svetska zdravstvena organizacija, po site KASAP, Halal i drugi standardi. Ние тука се преселихме пред 4 години, таа е 4-та година, една година го реконструкција му правихме и видите тоа е единствениот кој ги исполнува сите стандарди, по сите медицински, поготово по стандарди на GMP стандардите, HALA стандардите од Европска унија, од сите стандарди кои ги пропишуваат сите светски фармацеутски куќи. Затоа ние кога дојдат да го видат, тоа е просто странските фирми одмah ни го дават нивното, како да кажем, прво приоритетно право да ги застапуваме, односно да ги продаваме нивните предмети. Они кога дојдат, странските фирми прво видат кај се чуваат нивните лекови, тоа е првото правило, и затоа Zegin има најголем репертуар на лекови, најголем асортиман. Тука ќе видите имаме 47.000 наслова, видите секој наслов и тие се единствени кодирани, прв пат баркод внесен во работењето на магазинското, поготово во фармацевтските, да речем, магазини. Овдека видите секој лек од секоја фирма уште унапред која се нарача, од овдека се нарача, се знае кога стигне, точно на тоа место се доноси. Така, еве сега ќе го прошетаме да видите стандардите. Да видите тоа се тука етажни, така етажна, сега видите таму, сега ќе почнеме компјутерско, они помалце грешат и сега не може да се греши во овој магазин. Видите само вака може да го чиниш. Еве гледате колку лекој, секој лекој си има баркод, производ се. Така да и тој што ги спрема не може да греши, ниту по јачина, ниту по врста, ниту по количина. Еве, исто така видите, овој гледате, се са, тука нема, се е сензорски, се е со, ништо не се фаќа со, како да кажам, рака во математиката. Тука им се исто така друг магазин, еве видите, ќе прошетаме понатаму, исто овдека. Во текот на работна смена колку луѓе овде обслужуваат? Ќе видите околу 170 луѓе има тука. Видите, еве, тоа е се модернизирано. Сите се на електрична, нема тука по GMP стандарди, не се дава друг тип на овие тука регали, разбершеме, да се користат, поготово тие возни, превозни. Еве, видите, сите си работат, не мора да знае, не може да греши. Еве, видите, он точно го знае, го научи, дека не може да греши ни по јачина, ни по да. Ако се два лека еве дојде, како порано што се грешеше, нема. Видите, исто тука, видите, еве, тука да. Еве, сите се тука, видите, само. Еве, тука се тие, тоа шепотиме тука. Значи се тоа е сега, што е многу важно, видите, од овдека е вратата, по GMP стандардите, од една страна мора да влегуваат работниците, од друга да излегуваат. Од едната страна да влегува робата, од другата да излегува. Не можат да се сретнат воопшто луѓето кои влегуваат, кои излегуваат. Робата кои што ние имаме една поука како се даваат рецимо дозволи за дискови, за ноќни клубови, каде со еден влез и еден излез луѓето страдаат. Еве сега ние ќе прошетаме да видите, еве вака, видите, ова е, тука, вакви тука имаме, значи, веќе е распоредена роба, тоа е еден дел, ние имаме уште два такви магазини, а ќе имаат период да гледачите, нашата публика да гледат, еве те видите, од тука робата се е готово. Така, да видите, гледате, еве и уста, ги луѓето, гледате како е тоа, се давајте по ова. Ето. Еве, видите, тука се некаде околу 17 блокови, доле имаме 17, ќе видите, сето тоа се, тука некаде, види, има
u ovaj magazin dnevno vlegува 20 šleperi i 20 izlegуваат роба koja se distribuira во 220 апотеки и некаде преку 180 на годишни на медицински центри, болници и не, малку работиме ние со приватните апотеки. Еве тоа исто така видите. Се се по групи тие лекови, така да секој знае која група на лекови. Еве тука видите, гледај колку луѓето, на како просто се работи, а се знае, се крановите се електрични, нема она, како да речем, на улје, на нафта, на било кое гориво. Нема дигање нешто тешко да речеме. Значи, како што ви реков, од таму, ево, од овде излегува робата, сега после ќе го видиме вредност на робата, а овде тебе да го видите како просторот влегува робата, ево, она тука влегува. Еве тука излезот на робата да го видите, значи оздоле ќе видите влегува, а од овдека веќе робата излегува и секој ден видите на саат време се помнат 4 излезни, така да дневно некој пат може и 6-80 да излезат комбиња, зависи од и ние некој пат носиме некој потреби кои се трошат, бидејќи болеста не може да се предвидува, тоа не е потрошувачка, која може да предвидуваш количински. Многу имам интервентни лекови, например во првата тура можеме да не го носи тој лек, а после ни јават од болницата дека или од аптеката дека им е потребен друг лек, ние прачаме. Некој пат не сме оставили да достава. У нас најкасно за 10-12 сати доставата на лекови кои ги имаме, а додека од странство имаме она такоша служба која ги набавува до 3 дена, толку е времето кој ни го даваат по таа брза достава. Значи, тука го гледате, тоа се за овие дека излегува робата. Само да видите. Аха, да. Еве, сега ќе видиме, да видите. Еве, овдека тука, овој дел е враќање на робата. Тука да видите, тоа е многу интересен дел. Овој дел која се враќа робата 3 месеца пред да помине рокот, што значи не се слагаме, некој што критикуваат и што зборат дека нема лекои во апотеката стари пред 3 месеци да настане лекот, се должи, беше компјутерска обработката, се враќаат овде се и тие лекови ние после ги даваме на болниците, бидејќи ги даваме бесплатно, ги донираме, биде или на некои она хендикепирани она лица кои побрзо се она трошат, значи во рокот на трајањето. А овдека се коморите, видите, што е многу важно. Коморите, тоа се коморите, виде тука е минус 39 степени, значи до 40-39, од 30 нагоре се тоа. Сваѓаше ме? Не, тоа е над 39. На таа температура мора да се чува. Да, и ќе дојде, видите што они знаат странците, што сме ние препознатливи и прифатливи. Странската фирма си има своји фирми кои контролираат, не са нивни, него ангажира независни специјски куќи и он ќе дојде, рецимо, ќе дојде во февруари, ќе дајде да видам на 2 август во Скопје била температура 42 степени, ајде да видам во магазинот колку е било и во тука. Тоа мора, тоа се таксиметр не може да го врачиме и он го вика, така да по тоа, сакам да им кажам дека не може некој да се жали во Зегин, дека може тоа зошто е направено. Тој, значи, ќе испадне дека ние сме го само направили, тоа не е козметички украс, до ланчета кога сакам ќе го носам или дали ме одговара или не ме одговара на костумот. Така да тоа еви и тука имаме комори, тоа тие коморци доле ќе видиме, имаме за паливи, за она биолошки препарати, еви овде имаме, разбираше. Така да, исто, еве, тоа сега се таа роба се припрема и се видите колку е роба. Значи, дневно пристига, значи, дневна евиденција се води на лековите кои се со поминат рок и не може да им се дадат на некој од пациентите. Еве, овдека, видите, овдека, еве, тоа е веќе кој се... Овдека е веќе која веќе експедицијата се припрема, точно која болница, која ќе го прими, која буланта, која фамилија на луѓе и така натаму. Значи, многу се вади, многу се овдека води, да го напоменам, еве го излаз за луѓето. Значи, овдека тие луѓе, тоа е за луѓето, кои влегуваат, а од другата страна исто така излегуваат. Значи, немаме ние 4 влеза има, да се разберемо, 4 страни влеза, тоа сега ќе видим и подора, враќате, така да... Можете да видите, секој се бар кодирано, се е кодирано. Еве, на фактурата точно се знае што е, како е. Овдека да ви кажам, ние го први поведуваме
това е мой програм, бар кодирането на производите, молекулите и аз го правих лично, го програмирах програмът, първият трасен информативен систем в Македония, 1993 година и го дадохме ние на Семос, а Семос го даде из Македония. Нам ни го платя 350 000 марки, а он го продаваше по болниците по 1 000 000 марки. Така да, как да ви кажем, ние уклопихме и денеска, се повързахме со нашите апотеки, кои ни се секој пат биле, да речем, приоритетни, тие са наши клиенти. Исто така много мислиме добри на граđаните. Еве сега ќе видиме тука да видите, па после ќе спаднеме доле. Еве да видите дека за робата, па после да видите како е приемното оделение. Робата од овдека влегува. Ева робата, видите. Сектор прием. Да, овдека ќе видите, таа роба легува. Видите колку роба, колку настој, 40.000 настој овдека, овде таму магазинот за здрава храна и додадоци на храна. Од таму, разбирашем, овдека се растоварат. Видите, понасрежен се, тука се евете, она се здраво момци. Како е? Тие са најпрвите. Овде таму, не знам, ако иде за некоја година пезде, ќе го ставиме да не работи повеќе. Значи, дали ме разберете? Сето ова е тука прием. Така. Од тука приема, од таму излегува. Значи нема како на некој преко една врата влегува и преко истата излегува. А во истата врата тука е робата посебно луѓето, посебно онаа тие кои се, како да кажем, на поминат роб. Значи, строга евиденција. И многу, ние сме единствени, нека знаете и нашите клиенти дека ние на 40 квадрата имаме хигиеничарка. Тоа ни дома, тоа е, мога да речем светски рекордер за дали ме разбираш. И нашите лекои се, сега ќе спаднеме во долниот магазин дека е на прием на робата. Ајде, презете. Иначе тоа е директорот тука на фирмата. Значи, тој ни 30, колку години си? 33, така да. И него пушам, и него, и жена му, и син му. Така да, тука, види, да се седи во една фирма 33 години, јас воопшто не сум се пожил, не сум дошол да го проверам него. И сите луѓе кои били честни, останале на долга стада. Сите луѓе кои били сакале на некој начин да чараш, увериме ние малку на чаршиски, брже заминуват. Немат овдека критериумите се многу строги за нив и тешко обстануваат во една таква фирма која има таков подем и успех. И видите со сите ние наши бенефити што ги даваме на граѓаните сме лидери не само во Македонија, туку и на Балканот. Сега рековме слегуваме во магазинот каде е приемниот дел, тоа е само увозна роба. Та има посебен режим, бидејќи царина треба да дојде, декларации сега ќе се види се лепат. Не може да, ама ни еден препарат да остане, видите, секоја кутија се 2 пати пребача. Видите тука, овдека, видите колку е приемена роба, гледате, тоа е са прием. Ја да рекам, 20 шлепера доваѓаат роба, видите, овдека се за распреда, бе сега ќе видите во другите оделења, разбирате, така да, кога некој ќе дојат, вика, како го тоа раководите, ние знаеме како. Така, прецизност треба голема. Прво треба да се разбереме лојалност на фирмата. Така. Лојален човек како ше е сладжан, како ше другите колеги тука, разбирашеме, даваат на фирмата со годишно работење, го научуваат правилото како се треба да се однесува, разбирашеме. Така да го преносат на секој нов работен. Видите, гледаш колку е роба врека, може. Видите, и таа роба точно треба збраво. Таа роба точно оди во местото, видите колку наслови, колку има. Значи на 40.000 места да распоредиш ова, да примеш од нив, да испорачаш на апотека. Тоа е да се разбереме, како да кажем, многу организирано. Еве имаме посебна соба во која пасивен лагер, а пасивен лагер го разбираме, имаме некој 2-3 години го чуваме само зарад некоја посебна болест во некој град, во некоја болница и тука ни доваѓа и ни го враќаат и после од тука кога некој како да го бара лекот, одма ние од овдека ќе видите се онака трудиме да го намалиме пасивниот лагер, еве таа посебно за пасивен лагер да знаат, значи се е планирано. Се така да знаат нашите клиенти, нашите партнери, па и нашите властодржци, кои малку не мразат, оти не може да биде тоа што е Зегин, за жал, разбирате, така да видите, гледате, секој си има шифра, значи,
Ovo je lek, svima, gotov. I on ne može da go greši, svađate. Tako, ovo se vitaminite, vidite, to su Solgar firmata koja nije zastapujeme za ova. Имаме ли бројка колку држави обслужуваме, освен на Балканот во Pa ne, моментот? nije vidi, nije imame svega nekade, pa su sa naše oko 50-40 zemime razmjena, od 120 uvozime, od 1800 предприятия od stranstva. To je golema paleta na lekovi, тука treba se vidite sve sa to, za da znate, evo to je Solgar, imame najširok spektar i sme posebni i ги научивме, знаете што е мојата заслуга и на нашите работи и на зегинците, што веќе македонските граѓани ги научам да имаат превентива. Значи, самиот збор на едукација кај нас значи да се спречи болеста, разбирате ме? Еве сега ќе видиме, овдека ги лепат етикетите, ова, еве видите, еве овдека оделење дека се лепат етикетите, видите, секој си има, добар ден, Dobro, evo vidite, tuka si gi lepate etiketite, znači gledaj, ona točno gleda, seko lepo, seko u nas ima, mora da pomine da ima deklaracija. Така. I ta deklaracija mora da je tri kolegija, evo vidite, već je tu kod to je mnogo. Nijedan lek od ovdeka prijem, ne sme od ovdeka se na gornji od sprace stava, se rasporedува по посебно, значи еден е распоред прибот, тука горе распоред и оттаму после оди во апотеките. И како да кажам, имаме еден од најдобрите компјутерски програми, да се разбереме. И јас да се пофала тоа, разбирате, с мојот постдипломски студиум беше точно од информатиката во здравството. И тоа го прво ведов во Македонија. Мојот проект имаше на Тишки центар Ребро, до Маđarska, до Чешка и така. Значи тоа бе први некаде во 90-те години. Тоа се беше у самостои кога почна приватниот капитал да формира во бившите југословенски социјалистички републики. Еви тука имаме, видите, што е многу важно. Имаме посебен магазин за акцизен склад, што значи тоа е многу важно. Немаме ние помешаност на сите, да знаат дека се чуваат посебно се примат и посебно се испорачуваат. Што не можеме ние да дојдеме до некој онака неочекуван. Значи ризик и друга, тука тоа се алкохолите, 96% тие се користат за болниците, тука има посебен режим на чување, тие се под контрола на управа за јавни приходи. Еве, гледате, тоа се тука, видите, овдека видите, тоа се, како да ви кажам, исто, само колку е приемна роба. И малку не знаат како патува робата до апотеката. Затоа го ние тоа правиме сега, да ги запознаеме нашите муштери, нашите клиенти, како се патува робата, како се набавува, како се чува и да бидат мирни. И од рекла казала да не примат, нека се дојдат да се поверат кој е Зегин, што понуди. И веќе да се разбереме, ние сме одамна лидери на балканскиот простор. Така да и многу тие што ни завидат, тие што ни злобно направат вакви интриги, тие работи, затоа што може да бидат Зегин. Они не може да бидат лидери во таа работа, а таа работа не се купува со пари, за еден ден не се купува, него таа се роба, на таа тука, да речем, проблематика, таа протоколарна работа која се одвива од фабриката до магазинот, до апотеката, до болницата, напред, се е по сите нормални стандарди и најценети, мислам, кадри се ангажирани, не само од нас и нашите кои. Ние ангажираме многу надвршен кадар. Нашите вработени секој пат одат на едукација, немаме видите центар, посебно сакаме да им го чиниме едукационен центар. Каде кога ќе го примени, он оди и ги учи. И второ, секоја ние месец сите одат на доедукација, не едукација. Оди Зегин значи здравје за сите, а својот збор едукација. Така да ние, како да речем, едукацијата ја сметаме за најосновно. Опа, тоа. За најосновно? Овдека име кујната. Видите, посетите стандарди, разбираше. Еве, тука е кујната, тука има автоматот за кафе, кои да се кунат, добиват. Еве, кога ни дојат некои гости од други фирми, од увозни, тука би пречекуваме, тука онака се
uz работна атмосфера, uz jedan работен ručak, doručak ili kafe, pauza, što velim kafe, muhabet. Ova se vidite, sveko ima svoj škaf. Sveko, da, evo vidite, ovdje je maškino, sveko ima škaf. Ovo je pogoda ženska, vidite. Sveko ima, gledajte kako je čisto, kako je bedatno. Ne smije ovdje da preze, sa ta uniforma što je od nadvor, ne smije da preze u apoteka. Da. Nisam u magazinu. A evo taj pa muška da gledalo, evo сега da vidite, gledajte go, ovdje kao što je mnogo važno, to je higijenski čvor, mora da ima kupatilo, posite GMP standardi, kupatilo ima, da preze u tije prostori kada treba specijalno razbirate, da se ona ispunat standardite. Znači, ne sme bez netuširan, ne sme da izleze. Znači, site potrebi, kako da rečem, ona obrske, zakonski zaduženja koje bi dava ona Zakon za zdravstvene zaštite, neke nas samo pogolemite svetski standardi sme gi ispunili. Evo, to je mašinski odel, evo, to je mozokot, možete tuka da vidite, evo, ovdje je mozokot, ovdje kad se ona reciklira vazduhot, se ona sterilizira, se ona antimikrobno ona deluva, se uštartuje i se u isto vreme ladi i topli. Tuka cela godina temperaturata je na standard, što odgovara da se čuva mleko. Seko je tamo, lek ima upacu na koja temperatura se čuva, nije sad treba ispuniti. Evo sad čime da vidite, je centar, da vidite kompjuterski od centar, koliko uslebi to. Evo, to se kasarite, tuga, to je na odgovor samo za magazinu ovdje. Ovdje je udaljenje sa fakturi koje ga reklamira, zvirka. Evo, aj sljedite tuga, da vidite na kasarje, ta je moja kasarja, ja si imam na 4 mjesta kasarje, moj kabineti, tako da na togu smo razpostavljate, sedete. I od tuka vidite, tuka vi sledime, sad će vidite, ajde dajte da vidite kaj nema, i da vidiš kako se sledi sa kompjuterite, site mjesta se gleda. Vidite, tukaj je sve rabotna atmosfera, točno se znaje kako uzima robota, kako pakuva, koliko broj, sve. Evo, točno koliko, sveko je mjesto koje se raboti. Tačno go gledam i vidite što raboti. Tačno go gledam i da zeme da je lek. I da go stavi na stranu što je med. Vidite, preko 50 ekrana se otvara. Preko 120 kameri. Koliko? Preko 120 kameri. 120 kameri go gleda sekada. Tačno se gleda duri lekot koje vidite, evo, gledajte, tačno se gleda lekot koje. Vidimo, evo, na ove što sa kranovite, tako, kranovice, ti su sve, vidiš, točno ona nije gledane, možemo da vidimo koji lek go izdala. I već je fatalne, inače vidite, da se razbere, ti što dodat novite, odmah počnula da gledat mnogo skapa roba i ponekod pata zna, ali ne smo bi falsime videći, već je, Ovo je prije. Vidiš, točno, evo, na to rabotno mjesto, evo, to je nešto, vidiš, tačno u gledaš, deka se vidiš, ako sakame, koja će imame nekoj, ona, da rečem, problemi, retroaktivno go reverzibilno vraćame slučaju i tačno mu kažu ove, deka se vidiš kako se vidiš. Ti se podaci čuva do 7 godina, poslije klasificira, ona misle bi se stavati u arhivot na ova, evo, gledaš, tačno ga gledame, vidiš, sve koja se gleda. Znači, ne da se vidi baš za to je sakaz, nim se predstavime na našите mušteri, дека se raboti za jedna firma koja misli na njih, koja sme, ova znanje, ovaj potencijal i ova moć je stavljena u službu na našite klijenti. Znači, zdravje to pred sve človeka meni je jedna što zegino flek, prijatelj za navek. Tako da, tuka se gradi našata, kako da kažem, ona obrska, tuka izgradujeme naš brand, pazime na to, zato sme jak brand,
и ще ви кажем, на светскиот пазар бренд од Зеген вече достигнал брендот, на името бренд преко 20 милиона долара. Така да... Што ти ще кажеш, директор, ајде? Sve najbolje. Колку години, како ти толку години си, 30 години, 34 години си, овде. Kire je сега u penziji. А? U ponedjeljnik u penziji. Кој? Kire. Ама ќе одржиме? Da. Не, нема пуштање. Еден не пуштаме да се разбереме, сите продолжуваме, а некој кога дојде, после види дека му е тешко за 5 дена, 10 дена, а викам питај го тој 34 години. Па сега да ти кажа, имаме многу со препорака. Мами намаза, тати намаза, зец, шура на некој поличар, некој да не ги направи авторитетите, дојде тук, он мисли, клати врате, у државната не е врате, тука се вади продукција. Продукцијата е за нас резултат кој нетко после, така да речем, вреднуваме и за државата, имаме пониска цени, ако дигнеме непродуктивност, ги намогнеме цените. Ако ние сме легачи, големи са трошите, ние не можеме да издадеме на пазар, а ние сме рентабилни, да се разбереме. Иако едно, сме со најефтини цени до 20%, ние највреќе донираме. Кај им се парите на тие од конкуренцијата, кои се поскапи, да се разбереме, многу поскапи од нас, а динар не даде, еден джеврек не даде за, такова, за, да речем, донација. Така, благодарам. Браво.